Дева, Дева днес, пресуществена го раждајет. И земја, вертип неприступно му принесит. Девојка денес го раѓа превечниот бог. И земјата пештера му принесува на непристапниот. Ангели, ангели со спастири и славославјат. Волсвиже со звездују, путушествују. Мазбо ради, родисја отроча, младо превечни бог, превечни бог. Ангелите со спастирите славослават, а мудреците со звездата патуваат, зашто заради нас се роди детенце младо, превечниот бог. Дева е еден од најзначајните празници и обичаи за Крушево и Крушевчани, бидејќи на уникатен начин ги представува културата и традицијата на градот. Она што е важно да се знае е дека само во Крушево и во Витлеем се празнува овој празник, односно најавувањето на раѓањето Христово. Младите момци заедно со Витлеемската звезда, тоа е Црвената звезда, Шестокрака и со песната Дева Деване шетаат по крушевските куќи и така на домаќините им го најавуваат раѓањето Христово. Учениците од Странот општинско училиште Наум Нумовски Борче ја увидоа потребата од овој настан и пред 6 години го почнаа проектот Дева во чест на новото раѓање. Легендата вели дека кога Исус се родил во Витлеем, на небото се појавила звезда. Мудреците од истокот ја следеле таа звезда и кога дошле да му се поклонат на Синот Божи, му принесле злато, ливан и смирна. Тие ги следеле пророштвата и знаеле дека ќе се роди Синот Божи, кој ќе дојде на земјата на начин што ќе ја земе човечката природа на себе и ќе ја обожи. Со што ќе даде пример дека сите ние треба да ги следиме и исполнуваме Божите заповеди. На таков начин му било кажано на човекот дека може да се спаси и да живее вечен живот. Дева е еден од заштитните знаци на Крушево, манифестација која представува уникатно обележе на традицијата и културата. Празник кој зборува за гостопринството и позитивниот дух на крушевчани. Дева, Дева днес, пресуштествена го раждајет, и земља вертип неприступно му принесит. Ангели, ангели со спастири и славославјат. Волсвиже со звездою, путушествою, назбо ради, радисја отроча, младо превечни бог, превечни бог. Девојка денес го раѓа превечниот бог, и земјата пештера му принесува на непристапниот. Ангелите со пастирите славослават, а мудреците со звездата патуваат, зашто заради нас се роди детенце младо, превечниот Бог. За многу години.